Најпрве да ги поздравам гостите кои што ни дојдоа од Република Македонија. Тоа се пензионери на Сдруженијето за пензионери на Република Македонија достоен живот. Ние како незадоволни пензионери се одделивме со цел да ги бараме нашите права, да се бориме за еден достоинствен живот, кој што ќе можеме да живееме достојно, не бараме за луксус, него бараме за да можеме да ги задоволиме основните потреби. Затоа се одлучивме на линеарното зголемување од 5000 денари, кое што малце од малце би ни помогнало во овие тешки услови. Ние, како пензионери, се договоривме, значи покрај ова линеарно зголемување кое го бараме, да имаме и ослободување на партиципацијата за лекување од 62 години жените старосна граница и мажите 64 години. Ние го одбравме денеска градот Прилеп да се конституираме, каде што ќе се избери председател, со председателство, надзорен одбор, управен одбор и сите комисии, сето во склоп на статутот на Република Македонија. Значи, ние, од кога ќе го избериме, ова наше председателство и нашите комисии, градовите сите после на локално ниво ќе си ги одберат долу телата. Во моментов, фактички, она група која што се оддели од нас со почитувани од Драган Угриновски, према нашите извештаи, кои што ги добиваме, тие се околу 6 души, кои што го представува тоа сдружение и се регистрирале како такво сдружение. Меѓутоа, ние не се откажуваме од Сојузот на Сдружение на Република Македонија. Ние тука членуваме од самото постојне, од самото вработување, сме плаќале придонеси во тоа сдружение и од тука земаме пензија и за тоа ние делуваме преку него, но не сме задоволни од она што ни го нудат. Во моментов ние немаме поддршка од постоечкото раководство на пензионерите на Македонија и за тоа се одлучивме на овој чекор. Градовите од Македонија само од Дебар немаме представник, меѓутоа најави дека на наредниот состанок дека ќе присуствуваат и тие и ни се приклучуваат, ни дават голема поддршка, но за жал ова време, невреме е полно со вируси и жалам што имаме неколку души од корона болни, од пензионерите, од неколку градови, кои што не можеа да присуствуваат на овој собир, кои што го поздравија. Имаме луѓе кои што ни се хирушки, кои што има интервенции, исто да ги поздравиме и нив, но ни се силна поддршка, што значи дека ние, фактички цела Македонија, го имаме истото барање, према Министерството, односно и Фондот за пензиско и инвалидско осигурување. Не би сакал да ги повторувам барањата, нашите барања се познати, остануваме на тоа што го бараме и нема да отстапиме. Јас мислам дека испод 20.000 пензија не смее да биде во денешно време. Ке си ги бараме нашите права затоа што ние тоа го заслужуваме. Благодарам на вас, медиумите кои не следите и не пратите. Ние ќе одеме напред. Мислам дека со мојата парола мокта е во мнозинството, мислам дека ќе дојдеме до нашите посакутувани резултати. Само едно прашање, да. Верче кажам, и тоа изгледа не ме разбра добро. Сега, дали ова, каде што е председател Драган Угриновски, и понатаму делува како тело, и вие делувате како напоредно, со ниф или како, не за Сојузов, или вие ќе кажете? Да, вака се. Ние со Угриновски, да не кажам, немаме ништо. Ние сме неформална група, така јас сваќам. Таа група во прв период ќе се формализира, а тоа значи дека ќе профункционира подобро и поефикасно. Имаме таму скоро 18.000 пензионери на ниво на три општини. Сите се на едно место, Сдружение на пензионери Куманово, Липково и Старо на Горичини. Имаме 18.000 пензионери, повечкото су незадоволни од раководството наше, пошто таму кај нас е
војно-полициски соберено тоа здружение. Како исто и од на ниво на република, незадоволни пензионери, да не се поновам, многу пати кажувам, никаде во светот, до сега не се случило, пензионери да издегуват и да штрекуват, да протестират за да ги барат своите права. Ние стигнавме до таму што одевме и пред странските амбасади. Јас лично бев тогаш, кога луѓето бева изложени на опасност, некој ке се најдеше така уфрлен пред американска амбасада да кажеме ние не отидовме да бараме пари од американците, него ние отидовме таму да кажеме дека дали и на кај нив ги така бара тие права пензионерите, овие стари луѓе изнемоштени, еве некој болник со крепко здравје нарушено не може да одат. Јас сум дошол сега од Кумано, може некој не можело дебар или било како тоа. Сега тоа се завршило како се завршило. Ние сме од 4 август на улици. Никој не најде за сходно да не праша што бараме и како бараме. Бевме на разговор кај Трејчевска, таа не исфрли надвор од кабинетот на Изид. Не сакаше да разговара со неја. Со другите, за Станка да не зборуваме, нашата председателка на Сдружение на ниво на република. Не сака да разговара со нас. Сите се незадоволни повечкото, не велам сите, пошто има некои приврзани си нивни. Сите се незадоволни повечкото луѓе од тоа нивно однесување повечко од колку што парите. Да ги поддржувам пензионерите кои талкаат по патот пред собрание, пред амбасадите, што рече. Манипулирани, политички определени председателката на Сојзот на пензионерите на Македонија и сега новиот што беше Угриновски, Драган Угриновски. Тој не заслужува да ги води понатаму кој не се согласува на 5 настани кои во градовите инициативниот одбор и председателство се беравме. Тоа се спротиставува. Истото го направи, ги манипулира, ги изигра пензионерите, како Илија Николовски. Тоа се деси за 20 дена во Кавадарци, кој прдлал, еве денеска, со некој инцидент направил, кој не доликува на еден генерал така да се понаше. Тоа е сега од овој собир, ово ново собрание денеска, кој ги застапува масовно пензионерите, кој еве давиме поддршката. Јас сум дел од тој инициативен одбор, не бег во председателството. Меѓутоа да знаете, да не ми се не лутат. Така, 4 месеци талкајки, не регистрирано здружението. Денеска, слушаме, да од диаспорат има пари. Тоа е за мене рекла, казала, бидејќи жиро сметка не. А дали е на Бачев, на сметка, тоа не го знаеме, ке го видат инспектори по избори и ред други трети работи. Значи, со 5000 кои ние ги побара пензионерите и масовно да 30 се крена да го дадат гласот, никаде во светот тоа што амбасадите знаат на таков начин пензионери во Европа не се кренал глас. Меѓутоа, сега се тие малко, тие беа 2023 година, 2024, што рече колегата тука, одиме со повисока стапка да им се дозволи. Со пакет мерките што ги даде Ковачовски, владата сега още која води ова техничката влада, апери, тие се нула, да кажеме, нула. Добре. Еве, поддршката, значи, ја имиме и по масови ке имаме и одебали и секаде. Ја мислам дека пензионерите, ова гарнитура што говоре стално за овие 5-6 месеци, ние потик давиме, а по нас некој ке наследи и ќе ги успе барањето на пензионерите. Добре. Ја уште еднаш ви благодарам. Васил Пиндеров, председател на подружница Пирави, иначе председател на инициативниот одбор на Валандово. Јас сум Миле Тасевски од Битола, член на иницијативните одбори. Прво бевме како пензионери за достоен живот, меѓутоа, од она што ни се случи во Кавадарци, каде одредена група на наши пензионери се одвоија и тргнаја по партијата на Јанко Бачев, од тога сме одвоени и сега сме дружение на сојузно дружение на пензионери, пензионери за достоен живот. Значи само сме сега достојни пензионери,
и си продолжуваме по патеката на Сојузот на Дружењето на пензионери на Македонија и не се двоиме. Меѓутоа сме како групација незадоволни пензионери кои си ги бараат своите права. Денес на овој состанок ќе се конституираат телата на новото Дружење Достојни пензионери и би сакал да се осврна малце пред 5 месеци точно во Прилеп истакнавме парола, ето ја тамо, покрај барањето тие 5000 денари, кажавме дека гласо на пензионеро за наредните избори ќе оди кај тој што ќе ни понуди подобар закон за пензии. Факт е дека сегашниот закон и пресметката за усогласување на пензиите не доведе до критериум просечната плата во однос на просечната пензија да биде 50,4% во моментов. Што е премногу, никогаш не било во историјата, и оттаму се потреба да се направи нов предлог закон за пензии. Ние во работната група што имаме на иницијативниот одбор ќе формираме групи кои понатаму ќе работат на предлози кои ќе бидат метнати во новиот закон за пензии, така да тој закон за пензии ги задоволува потребите на пензионерите.